zaokružuването на 20 години успешна работа на нова, првата приватна образовна институција во Македонија, која што постави нови стандарди и нова реалност во образовниот процес во Македонија, не доведе вечерва во македонската опера и балет. Ако се сеќаваме во далечните крајот на 90-тите години и почетокот на новиот милениум, постоја бројни скептици како и одредени реакции од образовните експерти и институции кои што не верува во тоа дека нова ќе ги оствари сите своји зацртани цели и дека ќе успее да формира една нова реалност во образовната програма во нашава земја и дека ќе прерасне во она што е таа денеска. Во меѓувреме тие се справуваа со бројни предизвици како што беше бегалската криза, во време кога никој на вистина не веруваше или може би не сакаше да верува во различното образование, се соочија со бомбардирања во соседството и многу луѓе ја напуштаа нашата земја. Но тие во целост издржаа, бидејќи веруваа во нивните цели и не случајно промовираа систем на мултикултурни и мултинационални вредности во време кога независна Македонија реално се справуваше и со меѓуетнички и воени конфликти. Подоцна направија прекрасен кампус со згради на основното училиште и предучилишниот центар, поминаа низ повеќе годишни катастарски општински неболози и го остварија правото на градба на собствено земјиште и сето тоа во време на реална глобална финансиска криза. Иако на вистина времето никогаш не беше во целост на нивна страна, може би токму поради тоа и создадоа урбан, современ училишен кампус во кој денес успешно се воспитуваат и едуцираат повеќе од 650 ученици кои представуваат 43 различни нации и култури. Токму затоа тие успеаа да создадат нова реалност, не само во образованието, туку и во архитектурата со сите објекти кои што се создадоа. Вечерва сме овде да проследиме дел од многуте успеси во изминативе 20 години. Respected audience, Nova families and friends, dear Nova students, current and alumni, this year we've reached an important milestone on the journey we started 20 years ago. Tonight we're happy to celebrate together the Nova International School's 20th anniversary. And here's the story. We began our dream in 1992 by launching our first institution, the Nova Language Institute, which initiated a major change in language education in the country. We changed the whole vision as to how foreign language should be studied, adopting latest educational approaches and creating an authentic learning environment. The whole concept was an utmost success and provided for the increased visibility of the great work we were doing. That encouraged us to continue dreaming, and in 1997, we established the first formal education institution in the country, the Nova High School. 5 years later, in 2002, we added our early education, elementary and middle school divisions, and finalized our concept of an all-inclusive preschool to grade 12 education institution. Most importantly, we decided to build on our strengths and create a truly diverse community of international and local families. Since then, our growth has been tremendous, both in quality and in numbers. We started with 49 grade students. We're now educating 760 students from 3 to 18 years of age. Our beginning was in a rented facility for the first 3 years, while today our institution includes a purpose-built early education center, elementary and middle school, and high school buildings. We are committed to delivering an international curriculum from the very beginning, combined with a holistic approach, addressing the social and emotional well-being of students, alongside with academics, which enabled even our first generation of graduates, all local at the time, to continue their educational journey internationally
with most of them living and working successfully abroad. A global citizenship philosophy was later reflected in a classroom, with students and faculty being represented by 45 different nations. Through the years, we succeeded in creating an environment rich in diversity, but also one of understanding and tolerance. And most of all, we reaffirmed that the dream is possible anywhere in the world, including Macedonia, if love and commitment to your project are true to your vision and clearly define your mission. In these 20 years, Nova International School created an example of how a local and international community may coexist and thrive with utmost respect for the differences, which emphasize our strengths, and with an understanding of our common values, which encourage positive resolutions. I do not believe in miracles, as they had never happened to me, but did embrace challenges which changed my mindset profoundly. They opened endless possibilities for a school and gave it the identity and character that are reflected in our present mission statement. Seek self and others in heart and mind, unafraid of the possibilities. Since its inception, our institution faced many challenges. The painful breakup of Yugoslavia, the transition towards market economy, severe war conflicts in the region and the country itself, refugee crisis, the continued political crisis in the country, and the search for identity within the greater family of nations. As every school is very much a living organism, the challenges our institution had faced throughout the past 20 years gave it strength and resilience to persist on its noble educational mission, no matter the circumstances, and to focus on its future as an educational leader in the wider regional context. We have the responsibility and the obligation to continue and build on this legacy. We're not afraid of the continuing journey, as there are many of us similar in heart and in mind, who will seek every possibility for this school to further develop as an exemplary institution in the country and the region. It has been an honor, and of course my dream come true, to have been leading this institution during these past 20 years, through most difficult and trying times, but also most memorable. I'm truly thankful to our professional teams who selflessly helped and continue to help the positive direction of this institution, to our faculty and staff who sincerely challenge and continue to challenge the academic and personal growth of our students, to our Nova family who trusted and supported our institution, and always to our alumni and current students who have learned to dream big and have made an impact to those around them as they understood how to use their full potential. Finally, I'm thankful to my family, to my husband for his constant encouragement and support, and of course to my two sons, both of them accomplished professionals who have been serving this institution for more than 10 years and who accepted the challenge to take over the leadership of the institution and continue to grow its potential. As a stage director, let me announce that the stage has been now set for present and future performances. The actuals will transit through time and space as they are of transient nature. But the permanent values we've stamped onto our institution will last in our memory forever, as they are the ones to tell a story when we're no longer around to do so. Respected audience, the program you're watching tonight is a collaborative effort of our students, current and alumni, and their teachers. Please enjoy. See you all later at the cocktail. Thank you for being with us tonight to celebrate together this very special evening.
Една од вечерашните учеснички во представата, воедно и поранешна ученичка во Нова, е и Сандра Чакмакова, успешен адвокат денеска. Сандра, здраво. Добро вечер. Прекрасно изгледаш, морам да ти кажам, и воопшто не се ни сомневам во она што ќе имаат можност да уживаат гледачите и публиката. Кажи ми, пошто ќе ја паметиш Нова? Јас како бивши ученик во гимназијата Нова, пред се по многу убавите представи да ги издвојам, пошто секако се разликуваат од останатите училишта со настани, и по методата која што предава и учевме, значи по странска метода, и со многу постигнати успеси од учениците. Многу ми беа скептици дали Нова ќе го оствари предизвикот и дали ќе го направи она што денеска сите сме сведоци и се потврдува дека постави едни сосема нови и поинакви стандарди во нашето образование. Дали тебе некој тогаш во минатото успеа да те расколеба да не се запишеш во приватно училиште? Не, затоа што Нова, според мене, беше и сега е едно од подобрите училишта. Кога повторно би била тинејџер, би се одлучила ли повторно за Нова? Дефинитивно. Да. Што ќе им препорачаш на младите, на оние кои се на прагот да ги донесат избори, да направат, да донесат одлуки, а не секогаш се охрабруваат да бидат свои и да бидат самостојни во она што ќе го одлучат за понатам? Нова би ја издвоила, бидејќи имавме пред се како ученици една голема сигурност и заштитени бевме, и друга работа, пред се знаењето. Многу добра потпора и знаење за понатаму во иднина. Многу ти благодарам и верувам дека ова го слушнаа сите деца, сите оние кои што веќе се на крајот на основното образование и кои што размислуваат, може би не секогаш имаат храброст да си го кажат собственото мислење, но верувам дека добро те разбра и те сватија. Ти посакувам многу среќа и успех во вечерашнава представа. Благодарам многу. Дојдовте на прославата на 20 години од Нова, се надаме како имате убав помин. Што можете да истакнете како еве едно од подобрите ствари за училиштето Нова, што не би се нашло во другите школи во Македонија? Прво, честитки за 20 годишниот јубилеј, посакувам и на 120 да се собираат тие кои што ќе бидат во тоа време во Нова и околу Нова. А јас имам керка која што учи тука, сега почна прва година, и од она што видов различно и поинако од она што го имаше претходно, тоа е што повеќе се води кон интерактивен процес, кон стимулација на децата, на учениците да размислуваат наместо пасивно само да читаат содржини, да ги меморизираат и да ги прераскажуваат. Повеќе кон критички осврт кон нештата, кон истражување, и тоа изморедно ми се допаѓа. И што би посакале на вашата керка во наредна учебна година? Па да биде поуспешно отколку што беше на почетокот. Почетокот е сепак прилагодување, овој прв квартал, а верувам дека ќе биде и она и таа нејзина генерација, и се надевам дека ќе го постигнат она што ќе го посакаат во животот во натамошната едукација. Со нас е и Филип Анастасовски, поранешен ученик на Нова, а денеска веќе успешен анестезиолог. Здраво, Филип. Здраво.
Чест ми е што имам можност да ве запознавам сите вечерва, а уште подраго им е и на гледачите на наша ТВ. Ти заврши некаде во 2005-та, така некаде средно образование. Која беше клучната причина зошто да ја одбереш Нова? Па, во принцип, Нова тоаш починјаше кој ја страша запишам во средно. Се пријавив на тестови, ме викна на интервју и испадна да добијам стипендија. Беа повеќе стотици луѓе пријавени, петорица добивме целосни стипендии. Ми се прикажа шанса која што сметав дека е добра во тој момент и си реков, ајде, супер, зашто да не? Ве доживуваа ли поинако останатите ваши врсници, оние кои учеа во државни училишта, ве сметаа ли за нешто повеќе од останатите? Па не би рекол дека не сметале за нешто повеќе, меѓутоа секако беше различно затоа што се тоа различни програми, ние бевме, да речам, по цел ден во школа. Зборувавме на англиски, да, сите тие моменти имавме, ете, часови како драма, танц, фотографија, такви креативни моменти кои што човек може да ги избере и секако беше тотално другачие, односно различно искуство од останатите врсници кои што учат, меѓутоа дека не сметале за повеќе, не верувам. Не ни било така. Подоцна патот оде се во Германија, каде што сега живееш и работиш. Колку искуствата и знаењето стекнати во Нова оние години, кога се уште си бил на некаков начин дете, ти користеа и ти користат се сега денеска? Па добро, сега морам да кажам дека после средно имаше многу голем утицај тоа што учев во школа како што е Нова, од аспект на тоа што таму ми беше дозволено да се развивам во тие правци кои што ме интересира. Јас секогаш сакав медицина да студирам, имав опција да учам анатомија, например. Покрај тие останати креативни работи кои што исто ете, ми лежеле или ми лешат денеска, сум имал шанса да си одберам во кој правец ке се развивам. И мислам дека тие искуства таму што сум ги доживел и од аспект на самото учење и од аспект на начинот на кој што тоа учење се здобивало, односно правело. Себеспознавање? Така, себеспознавање, да го речеме, било идеално од аспект на сите тие работи. Одушевен. Помогнало многу. Еве, уште еднаш се уверивме зошто била и е Нова поинаква од останатите средношколски образовни институции. Ти благодарам многу и ти посакувам успешен настап вечер. Фала ви, фала и на вас. Уа вечер. Which song would you use to describe your experience at Nova? Oh, that's a tough one. Wow, you really put me on the spot there, didn't you? Well, Highway to Hell, I guess. That's the best answer so far. And what would you like to say to your favorite professor that isn't currently working at Nova? I'm not really sure who's still working there, but I'd really love to see Mr. Gary Young. He taught me geometry. He's not here anymore. So what would you like to say to him? Well, thank you for the Soul Katoa method, I guess. How are you finding your experience at Nova so far? Like, are you satisfied? What do you think about the professors, the whole atmosphere? Okay. Nova has been a great experience so far. It's been very eye-opening for me, seeing all of the new perspectives, the international students, and yeah, it's been a positive experience. And since we're the same generation, how do you feel about us, like not me and you, but us as the whole generation meeting again in 20 years, just like some students are today? I couldn't imagine it, but I'm excited.
Во семејството на млади и успешни луѓе кои излегоа од редовите на НОВА, ќе ви го представиме и Давор Каракашев. Давор, здраво. Здраво. Верувам дека ви е многу драго вечерашново дружење и сте многу горди што изминативе 20 години сте и вие една значајна алка од Синџирот наречен НОВА, нели? Токму така, вечерва особено ни е драго што со сите оние пријатели и другари сме дел од НОВА семејството и можеме тоа да го потврдиме и со ова убаво дружење. И додека се спремавме, баш не собра нас од постарата генерација, бидејќи сум завршив генерацијата 2004-та, всушност почнавме во новиот објект кој што се наоѓа во Тафталиџе, ние бевме таа прва генерација, која што истиравме од прва до четврта година таму и особено ни е драго што, ете, може би сите, после завршувањето во НОВА, дел од нашите другари и колеги замина доста надвор, доста останаа тука, поредко се гледаме, меѓутоа убаво на вакви ивенти повторно да се собереме заедно. Тоа беше некаде, како што кажавме на почетоците, иако НОВА и го имаше стартот во 1997 година, но постојали дилеми тогаш некакви сомнежи дека може би сите оние кои што ќе се запишат во приватно образование нема да го добијат толку доброто образование како во државните гимназии, така натаму. Покушали некој да те убедува во тоа? Добро, тогаш малку поинако беше времето од кое што денеска живееме, за НОВА беше и се уште веруваме лидер во образованието, а навистина многу трендови и многу новини кои што НОВА ги имплементираше подоцна може би се префрлија и во редовното државно образование. А тогаш беше навистина предизвик да се учи, додека нашите врсници другари од другите гимназии учеа предмети кои што се традиционални, ние навистина и многу од нас ден денеска се чудат кога го споредувам учењето во НОВА, верувам дека никош не би го заменил со ништо друго. Дека всушност имавме можност да слушаме предмети, одредени предмети, не бевме како другите генерации, да речеме прва година слуша само со прва година или со втора година, него часовите нас не беа мешани, во зависност од нивото на знаење, но секако и од интересите. Многу се посветуваше на вештини, значи многу се посветуваше внимание на глума, на драма, на социјални науки, на другите исто така науки и особено нешто што мене лично многу ми е драго, па понатака се пренеси во мојот персонален, но и професионален живот, а тоа е community service програмата, односно грижата за заедницата. Нешто што верувам дека како не само како млади, но како одговорни лица за оваа заедница мораме да го наметнеме можеби во државното образование. Зашто? Бидејќи во НОВА беше задолжително тие 10 часа community service грижа на заедницата всушност да ги посветиме, каде што ние се грижевме за чистење на колината, работење со стари лица, со дечињето домот 11 октомври или Димитар Влахов училиштето. И тоа, јас од секогаш сум имал таа љубов кон хуманоста, меѓутоа дополнително понатака ме потигна потоа да го продолжам таа љубов кон хуманоста со членувањето во Лео клубовите, па во Лајонс клубовите и денеска всушност и работата која што ја работам како координатор на проектот за деца со пречки во вид, кој што е еден од најголемите проекти во Република Македонија кој што се бави токму со оваа проблематика. И особено ми е драго бидејќи и во доста мои излагања се трудам да го споменам инфлуенсот на НОВА кој што го има во мојот личен живот. Ете, уште едно уверување слушнавме на млад и успешен човек кој се пронашол себе си уште во оние години на себеспознавање и трагање по најдобрата верзија од себе. Токму и Давор е еден од оние млади и успешни луѓе со кои што верувам и НОВА се горде. И ми преостанува да ти посакам успешен настав вечерва и да ги повторувате овие заеднички дружби, ако не еднаш во годината, ама на секој нареден јубилеј задолжително. Па ние се надеваме, тоа малку се шегувавме со помладите колеги, пошто ние, ајде, олтаймерите малце сме позарѓани веќе со кондиција, се договоривме дека после ова треба малку почесто да организираме настани каде што ќе се забавуваме малку повеќе, иако динамиката на животот денеска поинаква ни. И честитам на НОВА 20 години јубилеј. Посакувам уште многу, дај Боже нашите дечиња да продолжат таа традиција да се образуваат во НОВА и на сите им посакувам да живеат вечер во вечерашното шоу. I saw you performing the other day and do you still feel the same type of excitement that you felt when you first performed for NOVA?
which was approximately more than 10 years ago. Yes, actually, yes. I do feel very excited about it. And how do you feel about performing with your old friends and not co-workers, but co-students? Yeah, they're definitely my co-students. I feel very excited because we're all very passionate about performing, about dancing, and about doing all these extracurricular things. So we're all very excited, very happy to actually do this because I think it's something we've all been wanting to do for a while now. Okay, well, thank you so much for your time. Good luck tonight. Break a leg, but not really. And have the time of your life. Thank you very much. Have a good evening. Bye. She's giving up her humdrum life. I'm gonna be singing. Roxy, she made a scandal like a star. Дали сте возбудени за вечерба да видите како си има развиено школата последните 20 години? Да, многу, затоа што и нашата керка ќе учествува, ќе има настапи, баш сум возбудена. А дали имате нешто сакате да ја кажете на керка ви, што најверојатно од бекстејдж ве гледа? Good luck, Неда! Добредојдовте на прославата. Вие сте организатор на стипендијата всушност што се нуди во Нова. Дали осеќате некое чувство на гордост и возбуда за вечерашниот настап? Секако да, 20 години не е мал јубилеј, да се издржи 20 години во Македонија во образованието е многу голема работа и се најдобро и посакувам се убаво да помине понатака. Дали кога почнавте да заработувате со Нова, мислевте дека ќе стигнеме до овој степен кај што прославуваме 20 години? Секако, сите почетоци се многу тешки, нели? Никогаш не се знае каде ќе се стигне, но во секој случај визијата кога се има е многу добро. Фала ви многу, фала ви за мојата стипендија и убав помин вечерва. Благодарам, така да се најдобро. Јас можам да кажам само дека и мојот син беше дел од Нова, кој што сега работи во Лос Анджелес како продуцент, така да сето тоа што го научи во Нова таму беше многу полесно да продолжи понатака. Се надевам дека сите се генерација, да. Ми е вечерва да ви го представам и Ален Кастилјо, кој што во Нова заврши во 2006 година. Ален, здраво! Hi, how are you? Thank you. I'm doing okay. Super. Ален, where are you from? I was originally born in Panama. My mother is Guatemalan and my father is actually Macedonian. Која беше вистинската причина зошто да се одлучиш твоето образование да го стартуваш во Нова? I started originally, when I first arrived in Macedonia, I first started at American School of Macedonia because Nova wasn't really that announced and that pronounced back in that period of time. Afterwards, I jumped to QSI, and then I heard about Nova having a really good high school education system, and they were starting out just back then when I first came in, and I decided to make the jump to Nova because it seemed like the really best place to try to have a good social skills development and as well as education. Што работи денес, Кале? Денеска јас работам тука во Македонија со една фабрика со автобуси, се вика Inbus. Ова е приватна фирма од татко ми оригинално. А јас сега отворам мојот студио од анимација, се вика Links Animation Studios. А работуваме со македонска првиот фичер филм со 2D анимација. А ова е многу голем пројект со многу голем име со како voice actors. Не можам да кажам што ако ова е другиот проблемот. И јас сум во board member на другиот компанија тука во Македонија. Браво. Секоја чест. Што ќе им препорачаме на сите млади луѓе кои не знаат каде да го продолжат своето средно образование? Зошто е Нова поинаква од сите други? Nova, compared to everything else around Macedonia, has a great combination of both education. They have great professors, they have great systems implemented, and even today when I go visit,
it just seems like they keep growing in the correct direction, the right direction. Not only that, but they're also very focused on community service, something which develops you as a person. And on top of that, I feel like they have a very safe social environment for one to grow as well. Ален, ти посакувам многу среќа и успех во вечерашниот настап и посакуваме уште еднаш на Нова уште многу бројни години успешна работа. Hi, good evening. Welcome to the 20th celebration of Nova. How are you feeling tonight? I feel excellent. Are you a current student? I mean, an ex-student? Yes, I'm an alumni. Yes. Oh, that's great. So how do you feel about seeing all of your former co-students tonight? Well, I've just entered, but I look forward to meet them, to share my experiences and to hear about their experiences in life, how much they advanced, and of course, to see the new students at Nova. And when you were studying at Nova, did you feel that Nova would ever make it to the 20th anniversary and like being such a big celebration? Yes, I think donors have clear vision what they want to achieve with the school, and they lead the students there. So yes, I was expecting this in a way. Okay, but I thank was surprised you. With this beautiful celebration and invitation for it, of course. Are you excited for your performance? Yes, very excited. How are you, like, you're not a part of the performance. Are you, like, sort of sad and, like, not? Yes. Actually, yes. I've been performing in Nova for the last 9 years, and it's my first time not performing. And quite excited to see how it looks from the other side. It looks better from the backstage. Trust me, it's more interesting for the students. I hope so. Со нас е и Анастазија Спасовска, која во 2008-та заврши како средношколка во гимназијата Нова и во наредната календарска ќе биде првата 10 годишница на незината генерација. Анастазија, здраво. Здраво. Верувам дека се уште ти се свежи спомените од твоите средношколски денови, нели? Пошто ќе ја паметиш најмногу Нова? Па најмногу по овие настапи, некако тие ни придонесоа за една поубава атмосфера во самите школски денови. Баш и ова некако што не викнаа да имаме еден алумни перформанс, сите оние што завршила низ овие претходно 20-ти на години, ќе имаме денеска баш и вечерва настап и некако баш наврати на тие школски денови кога овие настапи, драма, денс и тоа ние часови по овие предмети беа многу значени за дел од нас, како за мен. Велат дека кога во образованието ќе се вклучат многу повеќе предмети на кои ќе му дадеш можност на детето да се себе спознае и себе реализира, тоа се ослободува од сите блокади и притисоци и некако полесно доаѓа до целта или до своето јас. Дали ти уште во средношколските денови, имајќи ја среќата да бидеш дел од оваа нивна посебна и исклучителна програма, по која се разликуваат од останатите училишта, дали беше, дали знаеше што ќе бидеш денеска, она што си? Искрено не, но има еден дел кој што мене лично ми се допаѓа баш во програмата на средното училиште Нова, а тоа е во трета и четврта веќе бев усмерена и имав можност да го учам предметот психологија на едно повисоко ниво, значи не она општа психологија, туку едно понапредно ниво, за кое што некако ми даде мотивација понатаму дека може би би отишла во тој дел. И тоа е тоа. Јас денеска сум психолог и психотерапевт и некако баш во таа трета и четврта година испадна и баш мојата мотивација да се насочам кон тоа. Така да, да, во право сте дека тој психолошкиот дел за и сите оние предмети кои што може би во другите средни училишта не се толку на некој начин да присутни, не ко правото во училишта различно од другите. Колку време се подготвувавте за вечерашниот настап? Месец и пол, али добри сме. Thank you.
first of all, thank you for welcoming me to this wonderful occasion. I feel fantastic and I'm prepared to watch this wonderful show that is going to happen. But you're not in the show, so are you feeling like sort of sad that your friends get to be backstage and miss school and you're here? Well, of course I do, but at the same time I also feel very, very honored that I'm going to see the hard work of my friends. I'm going to see how my friends worked hard and how it's going to pay off right now in a couple of minutes. I saw you performing the other day, it looked really lovely. Do you feel excited to be performing with your co-student friends again? Yeah, this past two weeks were like an awesome experience because we're back in school doing the same stuff we did back then. And after 12 years, I think, we're back and socializing, hanging out, learning choreography, and it was really, really great experience. Со нас е Ања Ветерова, широко позната на македонската музичка јавност, млада дама која што плени со незиниот талент и која што е толку многу присутна во животот на младите луѓе, воедно и матурантка во Нова, така дели Ања? Така е, оваа година матурантка, четврта година во гимназијата Нова. Колку време ти требаше да се одлучиш каде да го стартуваш твоето средно образование? Дали знаеше точно што сакаш или некој ти помогна во изборот? Па јас во Нова сум уште од своето шесто одделение, уште од својата веќе 15 годишна возраст, значи знаев дека сакам да студирам во Нова и дека сакам да го продолжам своето образование таму, бидејќи тоа училиште нуди многу придонеси, многу нови можности за секој ученик да студира надвор нашата земја, а бидејќи знаев дека тоа сакам да го направам, затоа одлучив да се запишам во таа гимназија. Кај општата јавност која е прилично неинформирана и не ги знае сите нешта како одат, како и програмата која ја има Нова, по која се издвојува сите други, има еден мал дел на луѓе кои владее мислење дека на учениците во приватните училишта им е многу полесно и погладко и помазно. Има ли тоа некаква вистина или е само работа која се базира на чисто незнаење на нештата? Па, со оглед на тоа што сум ученик и во државното училиште, сум била нели во државно и сум сега во ова приватна гимназија, можам да кажам дека ние учиме по многу потежок материјал и тоа што тие гласини кои што кружат не се точни, бидејќи ние сме 8 часа во училиште, немаме смени, секој ден учиме од 8 до 3 часот, имаме часови на високо ниво и часови кои, нели, тоа зависи од самиот ученик кои часови ќе ги одбере. Меѓутоа, одиме по програма која што државните училишта за жал не ја нудат. И тоа го кажувам за жал заради тоа што понатаму за еден ученик е многу потешко да се совпадне со тој материјал кој што го чека во иднината. За нас, например, тоа не е тешкотија, бидејќи ние уште од средношколските денови сме научени на таков начин на учење. Се наоѓа ли време за музика и за кариера? Секако кога се сака, се може. Јас своите школски обврски ги завршувам во училиште. Секој момент кој што ми е нели слободен го искористувам да ги завршам своите обврски, а кога нели кога завршува школото, продолжувам музиката и мојата кариера. Нормално имам многу големо разбирање од професорите во училиште и секогаш нели ме оправдуваат кога има потреба. Меѓутоа гледам најмногу да не отсуствувам колку можам повеќе од училиште заради тоа што сепак кога ќе пропуштиш наставата, потоа многу е потешко да ја надокнадиш. Колку ти возможи олеснување на свој начин програмата во која се вклучени многу представи, многу перформанси, многу драма и многу оној дел кој што е креативен дел и по кој сите ученици, да речеме, најмногу го паметат, верувам, до крајот на животот ќе го паметат тој дел во кој што биле вклучени сите овие кореографски настапи. Колку ти помогна тебе да се реализираш и како музички уметник во иднина и да
и да правиш настапи, осмислувајќи ги самата без ничија помош? Па искрено, програмата на Нова е интересна со тоа што ние сека година правиме и организираме вакви представи од овој тип. Имаме две такви представи во една школска година, каде што повеќе од учениците се ангажирани да учествуваат. Искрено, во мојот случај, соглед на тоа што сум на сцената уште од толку мала возраст, од 4 години, за мене не представуваше некој голем проблем и беше напротив задоволство или да учествувам на овие манифестации кои што ги организира Нова. Меѓутоа, да, ми помогна многу поглед на тоа што нели, некогаш имав настапи сама, и за тие настапи требаше самата да се погрижам. Научив уште од мала како доаѓа тоа реализација, светло, тонска проба, нели, да биде се онака како што треба и нели, сега во овие години кога самата организирам све за себе, навистина гледам дека многу ми помогнал тој аспект од организациите на овакви манифестации во Нова. Вечер. Ќе се обратам на македонски бидејќи јас предавам македонски и тоа речи си толку колку што постои училиштето. Честитки за 20 годишнината на сите ученици, на сите мои колеги и на директорите се разбира кои што се заслужни за ова. И се надавам дека заедно ќе дочекаме уште многу јубилеи, ќе испратиме уште многу ученици. Ептен ми е мило што вечерва гледам многу поранешни сегашни ученици, така што и јас имам трема. Добро дојдовте на прославата на 20 годишницата на Нова. Се надам дека се поминувате вечер. Како се сеќате? Одлично. Па горди сме што сме дел од Нова. Мислам што сме биле. Како се сеќате за што ги гледате повторно вашите бивши соученици? Многу пријатно и многу вау. Баш ни буди еднакво чувство на носталгија за тоа што не сме ги виделе многу време, сите нели со своји обврски, своји работи. И некако го имаме пак тоа чувство на нова, на една заедница, топла заедница. На некоја минута до почетокот на вечерашната представа по повод 20 години јубилејот на Нова, разговараме и со двајца учесници на кои актуелни ученици во Нова. Едниот е четврта година, матурант, а другиот е прва година. Самуел и Петар, добре вечер и добре ни дојдовте. Добро вечер, фала ми. Кој е помлад? Јас сум помладиот. Да му дадеме предност на помладиот? Ајде да му дадеме. Петар, која беше пресудната твоја причина зашто се одлучи за Нова? Па, моите родители кој прво сакаа да им даваат многу повеќе шанси за понатамошниот живот и кој прво се учи на англиски, што е многу подобро. И не ги учиме сите тие непотребни работи што се учат во државните школи, туку само тоа што е битно за во животот учиме. Ти беше ли тешко да се вклопиш во тоа дека треба на сите часови да се зборува англиски јазик? Па првата година беше потешко, но и бев и на посебна програма наречена ESL, кај што помагаат за развивање на англискиот јазик. И со помош на таа програма веќе во втората година во Нова, значи во Нова сум од 6-то, веќе од 7-мо одделение, ми беше полесно да се вклопам во школото и сите часови на англиски јазик. Супер. Од каде е Самуел? Јас сум од САД, Америка. Колку години живееш во Македонија? А ја цел живот сум во Македонија, со исклучоци на една година што сум бил во Америка. Ама цел живот сум го поминал тука. А од почетокот од основното образование учиш во Нова? Не, јас бев во Државното училиште Братство и после во втора година дојдов во Нова. По што се разликуваат Братство од Нова? Епа, во многу работи. Братство е државно со две паралелки, албанска и македонска, и све на македонски. Ја бев на македонската паралелка и сега Нова е многу различно на англиски и професорите исто све на англиски зборат и така различно, ама ја би рекол дека е подобро по Нова. Имате ли слобода на размислување и на одлука? Да речеме, ако нешто не ти се допаѓа, да кажеш слободно дека нешто не ти се. Епа, има нешто Нова што го викаме Student Council, тоа е као
учениците што сакаат да сменат нешто во школото, имаме ко собири, можеме да смениме работи и тоа е ново актуелно во школото и тоа е, мислам, нешто што го нема во државните училишта и што е многу добро во ново. Супер. Во твојот клас, во прва година, од колку земји учат деца, Петар? Па најголем дел се македонци, но дознатиот дел се од секаден и светот дојдени. Најголем дел деца на амбасадори, но сите се дружиме заедно, без разлика од која е религија, националност и сето, сите сме си другари, заедно тераме. И потполно рамноправни, така, нели? Да, меѓународна школа има деца од секде и сите си се дружиме и на англиски збориме и така. И благодарам многу ви, посакувам успешен и секен настап вечер. Фала многу, се надеваме дека ќе ви се свија.